Анита Несторовска е мајка на две деца, но со својот сопруг скоро 10 години работи и се грижи за деца кои се напуштени од нивните родители. За 10 години Анита во својот дом сгрижила над 10 деца за кои се грижала со години, се додека тие повторно не се вратиле во нивното семејство. Вели дека и понатаму ќе се грижи за деца кои се оставени во заборав, бидејќи тоа духовно ја исполнува. Работава, кој ќе почнеш, не знаеш дека те исполнуват. Едноставно, јас сум среќна што е работава. И тоа е добро што знаеш дека некому требаш, си му потребен. И се случува, значи, дента ние нашите обврски да не ги сработиме, да бидеме толку исцрпени, уморени, трчајќи по нив, улогодувајќи им и све тоа, ама навечер кој ќе те гушнат и кој ќе ти кажат, еј, колку беше јако она што го правивме денеска, еј, кажи, и кој ќе видиш тие колку биле стречни во текот на денот, ти, да, поминуваат све и за наредната ден имаш уште поиќе енергија за да продолжиш. Во моментов Анита има сгрижено две деца. За едно од нив се грижи уште кога било бебе. Со нив е многу поврзана и не мисли да ги даде. Децата со многу љубов се обраќаат на Анита и незиниот сопруг. Ги викаат мама и тато. Имаме? А овде она се лбава? Да. Димитар се викат. Да. Сегде, во лето одите на одмор? Да. Оме на кој пат Охрид. Ја дава гол. Да. За овие 10 години Анита вели дека најтешко е било кога се грижала за девојче кое пораснало на улица. Дојде едно девојче. И то беше земено од улица и ние дома, пошто сме многу члено семејство, имаме скоро секој месец роден ден. И сега таја, после роден денот од едно од децава, беше многу тажна, не сакаше да вечера да спие, се вознемири девојчево и сега ќе разговараме вечерта, што се случи, што е навреди толку, што така се понашат и таја мене ми велит. Ја никогаш су немала роден ден, никој пат никој не ми направил торта, не су дувала свеќи и су немала поклони, а девојчево 6 години. Ја и вела, па тебе сега ќе ти биде роден ден. Стварно, кога? Па сега, вела, за 2-3 дена. Само ни треба малку да го организираме и роден денот ќе биде. Девојчево, се прерадуваме. Од Центарот за социјални работи велат дека во Обштина Кичево има само 10 сгрижувачки семејства. Велат дека граѓаните не се заинтересирани многу за сгрижување на деца на подолг временски период. Пркој да си на фамилија, сигурно е на деца форма. Пркој да си и подјетшам, пркој дес и специализуар, пркој дес интервенуес, пркој дес и пркохшан, ле пркој дес фамилијар. На комунан е Крчовас, кеми гјисеј 10 фамилије. Нга та цилјат, 4 јан професионале, ње фамилије е специализуар, ле 5 фамилија тјера јан пркој дес е фамилијар. Сгрижувачките семејства добиваат финансиски надомест од државата кој се движи од 9 до 16 илјади денари месечно. Исто така семејствата кои повеќе од 15 години сгрижуваат деца, немаат други приходи. Од државата добиваат пензија која кога ќе достигнат возраста за пензионирање.